Автокефалната српска црква денес го одбележува најголемиот верски празник посветен на Свети Сава. И во Македонија 19 години по ред овој ден е прогласен за национален празник на Србите во државата. За овој празник и годинава граѓаните посакаа многу здравје, љубов и мир, нарекувајќи ги како браќа и пријатели. Покрај граѓаните, почит на Србите во Македонија оддадоа и од владата, како премиерот Христијан Мицкоски, така и претседателката Гордана Силјановска-Давкова. Мицкоски истакна дека наследството на Свети Сава претставува темел врз кој се изградени вредностите на образованието, верата, културата и заедништвото, кои денес се силна инспирација за градење праведно, хумано и напредно општество. Со длабока почит и искрени честитки на српскиот народ им го честитам големиот духовен и национален празник Свети Сава, символот на просвета, мудрост, духовност и државност. Наследството на Свети Сава претставува темел врз кој се изградени вредностите на образованието, верата, културата и заедништвото, кои денес се силна инспирација за градење праведно, хумано и напредно општество. Нека пораките на овој голем светител придонесат за заемна почит, дијалог, мир и стабилност, како и за понатамошно унапредување на пријателските односи и соработката помеѓу народите и државите. Среќен празник Свети Сава, порача Мицкоски. Инаку Свети Сава, роден како Растко Немањиќ, бил син на големиот српски жупан Стефан Немања. Свети Сава е роден околу 1174 година. Како млад заминал во Света Гора, каде што се замонашил и со ретка ревност го поминал целиот подвижнички устав. Немања го следел примерот на својот син, па подоцна и тој заминал во Света Гора, каде што се замонашил и умрел како монах Симеон.